Кампањата „Пролетта доаѓа“ е едукативна кампања за деца од прво до петто одделение и беше реализирана низ општината Чешиново Облешево во соработка со училиштата од оваа општина. Во оваа кампања учествуваа и подрачните училишта од општината. Според информацијата добиена од Македонското еколошко друштво, кампањата има фокус на птиците преселници, а особено на штркот, како една од најпрепознатливите птици преселници. Оваа недела Македонското еколошко друштво ќе ги посети и последните три подрачни училишта во општината. Овие едукативни активности се првиот дел од проектот „Село на штркови“, кој Македонското еколошко друштво го спроведува заедно со општината Чешиново Облешево, која во 2013 година стана член на Европската мрежа на села на штрковите. Во следната фаза, проектот има за цел да ја подигне локалната и националната свест за штрковите и да ги зацврсти врските помеѓу младите луѓе и овој символ на регионот преку неколку различни активности. Попис на гнездата на штрковите во регионот, согледување на условите на живеалиштата на штрковите, собирање на локални верувања, приказни и песни за штрковите и обучување на заинтересирани локалци за спроведување на попис и мониторинг на штрковите. Се надеваме, се вели во информацијата на Македонското еколошко друштво, дека преку овој заеднички проект со општината Чешиново Облешево ќе го поттикнеме локалното население, кое веќе има длабока врска со штрковите, да ја превземе иницијативата за спроведување на редовен годишен попис на штрковите гнезда и со тоа да станат една од ретките општини кои активно работат за зачувување на птиците.